Се ослободи внатре, внатре. Ќе сакаш ламенцата да ги донесеш некако? Ајде. А може? А 2 минута, неќемо долго. А? Само секунда да донесе заставите, не? Дај заставице, мада сам ја лепо зумирал и за тебе, али како ти кажеш. Не, не, е така. Ајде. Видиш, јас сам имал и бубица имам. Намести ги. Страна малку, е така. Види се све. Се види добро. Види се одлично. Македонско само. Така шо е, така да врти го. Е така. Значи, кад будеш био спреман, удакни, крени. Во својство на генерален секретар на Конфедерацијата на синдикални организации на Македонија, придружуван со претседателот на Федерацијата на независни и самостојни синдикати на Министерството за образование и наука, во текот на денешниот ден и утрешниот, на покана на нашите колеги од Србија, Српскиот синдикат на занаетчии, угостителство и приватен сектор, имаме дводневна сесија на сѐ она што го имаме во текот на изминатите неколку месеци, поточно година и пол, како соработка и продолжување на активностите во делот на синдикалните делувања. Ние протоколот како два синдикати, како Конфедерација и Сојуз на синдикати на здруженијата во Србија, потпишавме официјален протокол за соработка во минатата година во Скопје, во мај месец. Денеска продолжуваме на таква синдикална стратегија и активност. Со исклучително задоволство сакам да пренесам на домаќините од Србија што денеска, поточно овие денови, имаме и поширока можност за запознавање со синдикати од Црна Гора и од Романија, синдикати кои се од сферата и на безбедноста, за што однапред пренесувам дека во она што се кажува дека синдикатите, особено и како претставник и претседател на ИПОС, Интернационалната политиска организација за безбедност во Македонија, пренесувам дека ќе работиме на огромен број на темелни прашања и проекти кои ќе биде исклучително битно за граѓаните на овој регион, Србија, Македонија, Романија и општо во делот на Балканот, за безбедноста на граѓаните, меѓутоа и за безбедноста на самите работници и заштита на правата на работниците од безбедносниот сектор. Така да, за официјално ги поздравувам домаќините и сите оние кои ќе го следат сето ова што го претставуваме преку нашите социјални мрежи, поточно нашиот начин на пренесување на информации во делот на синдикално информирање на граѓаните, и се надевам дека нешто нема тука да застанеме. Сигурно дека сѐ ова што го работиме ќе биде на крајот на краиштата и со бенефит за работниците, меѓутоа и за граѓаните на регионот. Благодарам.